Почитувани гледачи, се враќаме во студиото на Канал Вис. Овој пат имаме еден разговор со господинот Костадин Ристоманов, кој е председател на Советот на општина Ново село од опцијата Стигај, односно фронт против отворање на рудници во југоисточниот регион. Меѓутоа, од она што последно се зборува во општината, на оваа функција најверојатно нема да бидете уште долго. Што се случува, господине Ристоманов, во општина Ново село? Должност и се чувствувам одговорен да објаснам на пошироката јавност и ви користам вашиот медиум да објаснам што се случува. Значи, од скоро едната група ВМРО-ДПМН обезбеди мнозинство, што не беше до сега случај. Знаете дека има 7-7 со СДСМ и јас како 15 или тој што фактички може да превагне вагата. До сега беа такво беше случајот, но од скоро некаде, може би има 20 на ден и повеќе. Иако не добив јас за тоа информација, но како нас како што бива, слушнав дека они имат обезбедено мнозинство, тоест еден советник од СДСМ преминал на нивна страна. Се шпекулират разни разговори, разни муабити, тоа мене воопшто не ме интересира, но побарав информација од градоначалникот, тој од мене побара само да одржаме седница и на кој што побара и даде конкретен дневен ред, кој што јас го испочитував во рокот кој што беше законски. Јас закажав седницата пред минатиот вторник, не овој сега што помина, значи минатиот, и при усвојување на дневниот ред, еден од советниците од ВМРО-ДПМН побара да прва точка на дневен ред да биде смена на председателот. Да се разговара за по таа точка, што е законско право. Јас побарав информација зошто, што е мотивот, чисто за да знаеме, нели? И јас утре кога ќе ме прашти и вие, чисто да знам да одговорам. Нивниот мотив бил дека за да се подобри ефикасноста на работењето на Советот, да се скрати работата на Советот и дискусиите, да не се дискутира и по 7-8 сати, како што имаше случај, и да не се дискутира по прашање кои што не е во наша надлежност. На моето прашање да ми кажат пример кои се тие теми кои што ние разговаравме, не добив одговор, не знам, рече советникот. Меѓутоа, на тоа жестоко реагира советниците на СДСМ и овие ме замолија како председател да го прекинам овој состанокот под изговор дека они не се комплетни, навистина им недостасуваше координаторот на нивната група и да се одложи за време кога ќе бидат комплетни, тоа за неколку дена, со цел да можат они да бидат подготвени и пошто таа точка ја немаше на дневниот ред. Дадов и ја напуштија седницата со Социјално-демократскиот сојуз. Јас останав да им образложам дека јас ќе се обидам да ги убедам на паузата што следува, да ги убедам да може да се вратат, бидејќи ако навистина едната група има мнозинство, тогаш ние тој процес не можеме да го вратиме, така да удовлекувањето значи губење време, што се они согласија дека е така, но сепак сметам дека право на секој советник е да побара мислење, да побара прекин, да се за консултација, нивното беше недостаток на ниот координатор. Он инсистира да се продолжи состанокот, јас сакајќи да бидам коректен за сите барања на советниците како и досега, а поготово тоа доаѓа од советничка група, ги замолив да бидат стрпливи, затоа што за 5 дена или 3 дена, како што беше идејата,
ништо нема да се промени, нели, мислам, едноставно. Ристоманов, морам да ве прекинам, ќе продолжиме со разговорот. Зошто е потребно во една толку мала општина, во која што и не располага со некој кој знае каков буџет, да се добие мнозинството? Дали сметате дека вие сте биле пречката, дека вие им бевте трн во око на политичките партии, или пак станува збор за некоја друга причина? Кои се вашите согледувања на оваа новонастаната состојба? Се што ќе кажам ќе биде шпекулација и нагаѓање и погодување. Иако од тоа оставам на вашите гледачи тоа да си го одговорат. Единствениот одговор од градоначалникот и од советничката група на ВМРО-ДПМН беше дека со цел да одат одлуките полесно, тоест... Вие ги блокиравте ли одлуките, например? На моето прашање, која, нека ми кажат една од одлуките која што на барање на градоначалникот не е одобрена од Советот, они немаат таков одговор. Но јас, да ви кажам искрено, и ги разбирам на некој начин, затоа што ние сме многу далеко од една вистинска демократија, која што имавме во Советот во општината, затоа што токму тој не рамноправен однос на двете најголеми политички партии, а под моја раководство како председател, јас и тоа ми беше и како задача да ги избалансирам тие две страни, јас би рекол и дури спротивставени страни. Уште на старт им реков која ќе биде мојата задача, да балансирам и ако успеам да ги помирам, да ги натерам да седнат и заедно да разговарат, заедно да дискутираме за доброто на сите во општината, тогаш јас ќе се повлечам, значи јас сум успеал во намерата, дури им кажав, ако вие сите заедно ќе се согласите мене да ме смените, значи сум постигнал консензус кај вас и тоа ќе биде на мене најголемата награда да не сум. Немам на почетку да ви кажам дека немав никаква амбиција на старт кога нели дознав дека ќе бидам советник. Јас не ни знаев, нити предпоставав, нити беше тоа мојата идеја да бидам председател, но така беше, така се случи на предлог на Социјалдемократскиот сојуз. За жал, од ВМРО-ДПМН тогаш немаа тој слух, да кажеме, од кои причини нека си објаснат они, зошто мене они не ме предложија. Но и вака, да кажеме... Може би сметаат дека сте поблиски до таа опција? Напротив, јас, еве, во мојата општина, јас повеќе имам друга провиненција, малку така мене како некој начин патриотски понастроени или сака се поделија луѓето, демек. Но јас немам лоши односи, тоест имам добри односи со сите луѓе без разлика кои се на која партија припаѓаат. За мене и добрата идеја, добрата намера е пред се, а не припадноста на некоја политичка опција. Така да не ги делам јас луѓето по политичка припадност, туку по тоа колку они допринесуваат и колку се они позитивни во однос на нашето заедничко живење. Вака објективно гледано, сметате ли дека нешто ќе се промени во работата на општината? Па треба да видиме. Јас да ви кажем уште една работа, искрено. Еве, пред сите ќе кажам, мене ме оптеретуваше тоа председателствување, да кажеме, со Советот, затоа што јас ја сваќам сериозно секоја врска што ми е дадена и сериозно пристапам кон неа, знаејќи колку сум јас зафатен професионално, колку имам професионални обврски, искрено да ви кажам, имав загуби и негативни последици по мојата професионална дејност. Ми тежеше многу, еве ќе ви кажам само еден пример. Како председател на Советот бев на некоја советување или некоја обука во Струга, кај што 2 дена бев таму и со сопствено возило, бидејќи немаше кој друг од нашиот регион да иде таму, беше платено се, но превозот не беше платен и јас морав од джеб тоа да си го платам. Не е проблем јас за парите и така, тој паушалот што го добивам, јас ветив дека ќе го донирам и го донирам на неколку веќе за добротворни акции. Не е проблем за парите, но 2 дена отсуство на еден професионалец кој што има
50 и повеќе луѓе вработени, тоа сепак е голема загуба лична како професионално за професионално, а сепак Но вие се нафативте тој товар на... Да, ама еве, носите. мене ми е единствено жал што изгубив толку многу време, а не го добив очекуваниот резултат во смисла да помогнам на развојот на општината, да помогнам на градоначалникот. Сте дел од советот. Да, но прашањето беше на доверба, тоа е суштината. Некако, може би така, некој му подшепнал на градоначалникот да се чува од мене, дека може би сакам да го наместам нешто што така се лефирува такви информации. Јас и денеска му кажав на градоначалникот дека и денес и во иднина ќе стојам на него како на услуга и секој негов захтев за помош ќе биде одговорен од мене без разлика на целата ситуација, дали сум јас председател или не. Така беше и на претходните градоначалници, така и за овој. Моите услуги тоа бесплатни, за проекти, за училишта, за едно тоа ги бесплатно ги доделувам, така да и за секој, ако има совет, ако има потреба, сметам дека се знаеме доволно и му реков дека не е важно тоа што дури мене ви олесна, да ви кажам искрено, но начинот на кој тоа е изведено, шпекулациите едно друго, не се добри тоа за меѓучовечките односи и така да јас од целата таа гужва сакам само да апелирам како што на заедничкиот таа Вибер канал им реков дека да се стрпат сите советници од било какви коментари. Тоа се случувало и во минатото и пак ќе се случува. Ништо страшно, да гледаме напред, да почнеме заедно да ги решаваме работите. Може би така размислувале, овие се млади деца, амбициозни, сакат да напредуват, мислат дека, знаете, тоа, јас го споредив со тоа што го имам и во фамилијата. Двајца синови на иста возраст како градоначалникот. Знаете како е фамилијата, секој нивни неуспех или пречка смета дека родителите се виновни, па за тоа да им дадеме простор малку, да се они сами да се искажат, да се искалат, да кажеме, ние стоиме, еве јас стоам зад нивна секоја нивна добра идеја, па ќе видиме во иднина кој бил во право. Јас сакам да они да бидат во право, тоест да се стекнат со самодоверба, со искуство и да вистина да бидат подобри без мене, без моја помош. Да. Тоа посакувам. Вашиот влез во локалните совети е всушност инициран од идејата да се врши притисок врз локалните власти при отворањето на рудникот. При можноста за отварање. Па да, добро, тоа беше една процедура која што трае со години Да. и беше прашање на време која ќе се отвори, сега е успорена од државата. Меѓутоа, велите дека има, зборувавме и во претходната емисија, дека постојано има некакви превирања кои што не се толку силни во јавноста, но се работи на оваа тема, односно концесионерот се труди да го стави повторно во актуелност ова прашање. Што се случува во моментов? Пред известно време имаше една колумна на пиарот на Евромакс, кај што истата приказна е повторува дека единствен спас за кризата и економската криза, енергетската криза во Македонија ќе биде отварањето на тој рудник, на што јас му реплицирав, тоа сигурно јавноста не е запознаена, дека ако зборуваме за економската криза и енергетската криза, зошто не истакнат колку енергија ќе троши тој рудник? Значи, ние толку струја не располагаме во моментот за они да трошат таа струја, но и колку вода ќе трошат, колку водни ресурси Турија им недостасува, нив само едно полнење на Турија им недостасува, треба 2,5 полнења од Турија. Всушност, отварањето на таков рудник, како што они сакат дека ќе биде спас и од економската и од енергетската криза, всушност ќе направи колапс на енергетскиот систем, а уште повеќе јавноста нека си одговори сами, ако Турија е наменета пред се за водоснабдување на Струмици и околните населени места, според законот, остатокот на вода да ја продадат на земјоделците за производство на храна и дури тогаш
тоа што останува според закон треба се продаде на кој сака како нив за индустрија и така натаму. Нивните потреби се толку големи што нити Струмица и околната села ќе имат вода за пиење, нити па земјоделците. Така да не е тоа развој, тоа уништување само од овој аспект, уништување на водните ресурси за живот и за производство на храна. Така да таквите прикази се како што и самиот наслов пиар, значи за да биде представник он само и да лиферува информации во нивна полза, но не се вистините. Од друга страна, веќе неколку месеци до нас стигнуваат разни гласини, разни гласови, во прашална форма дали ние сме запознаени за идејата дека една фирма од Тетово, слободно ќе кажам, така добивме информации, ова нека биде прашање до надлежните, дали е тоа точно, дали не, ние не знаеме и кај да се обратиме. Една фирма од Тетово, еколог се наводно бил еколог, дека има намера да го откупи, да го купи буквално Евромакс и поддржани од нивната политичка партија, која што секој пат е константа во нашата влада, да го активира, тоест да ги промени сите одлуки до сега на управниот суд и на владата и да почнат со работа. За нас е тоа застрашувачки момент, ако е вистина тоа, нели? И затоа овде јавно сакам да прашам институциите дека одговорат на јавноста. Дали е тоа точно или не, можеби се работи за друга фирма, можеби не е точна информацијата, но ако за 3 месеца од 5 или 6 места кои се сериозни институции и луѓе добивме таква информација, значи нешто сепак се случува, но нека одговорат представниците на власта, на владата, дали е тоа точно или не, и да за гледачите и за тие што ги интересира само да им предочам што всушност би значило тоа. Ако ние не се бориме на секој начин да ги спречиме странците фирми кои што нив не ги интересират условите за живот овде на нашето население, дали ние ќе дозволиме сега некоја наша, од ја сметам и таа фирма, што ја спомнав дека сепак е таа наша фирма да влезе во тие авантуристички идеи, да влезе и ние внатре да инициираме едноставно немири, јас да ви кажам дури војна. Дали тоа треба да дозволиме? Вие веќе зборувавте за овие наводи што ги изнесувате во јавноста, значи дека е нешто за кое што можеби веќе сте зборували и како вие би реагирале доколку се случи тоа, продажба на Евромакс? Продажбата нити ние може да ја спречиме, они имат на берзата се истакнати. Еве ќе ви кажам, акциите од $1 колку што беа на времето, сега се 0,03. Значи тоа е веќе не 1, не е 0,1, 0,03 долари по акција, тоа значи драстично намалување на акциите, така да сега може секој да ги купи. Но овој што тоа има намера да го направи, ќе треба да се соочи со народот, ако институциите не реагираат на време, ако Висшиот управен суд не ја донесе конечната одлука која што сите очекуваме, бидејќи претходниот управен суд се изјасни во полза на владата, во полза на граѓаните, во полза на нашето барање како екологисти, тогаш, ако се случи спротивното, нашата реакција ќе биде жестока. Ние може да се лутиме, да се нервираме на дека некој некаде од Канада, од Англија, не знам кои акционери од Швајцарија, можеби не знаеле колку е рудникот далеко или блиско од Иловец и Штука, можеби не знаат колку е важна Струмничката котлина за животот и колку луѓе живеат овде и колку сме блиско еден до друг и колкави последици ќе има. Можеби не знаеле. Но да дозволиме некоја фирма која што знае се што овде се случува, тоа да се случи, нашите реакции не сакам да преюдицирам и мислам дека ќе бидат уште пожестоки. И јас сакам да им скренам внимание на политичарите кои што
не ми е се исто дали ќе бидат нарушени, пошто станува збор за албанска фирма, ако е вистина тоа, тогаш ќе бидат нарушени односите и идејата за соживот, не знам како ќе се продолжи понатаму. Ние наместо да бираме акции, да бираме средства, начини како... како... и релевантно е дали чија е компанијата. Не е баш се исто, затоа што ние можеме да го сватиме тоа и на друг начин. Еве, да не го преодицирате во јавност. Политизира, не јас. Ние не сме политичка опција. Се плашам дека тоа ќе биде храна на политичките партии кои што ќе го зголемат уште повеќе јазот меѓу внатрешен, меѓунационален. Што не иде во прилог, тоа не на никој нема одговара. Јас сакам тоа да се спречи, да не дојде до такво нешто. Зошто ние сега, кога се смири целата ситуација, дај да се посветиме на заедничкото живење, заедничкото работење, на зошто таква сега, на кој му оди во прилог таквото нешто? Рековте дека Здрава Котлина изминатиот период била консултирана за регионалната депонија. Да. Ваши ставови, ваши размислувања за тоа целиот отпад од овој дел од Македонија, мислам дека рековте некаде од потегот од Велес до Гевгелија, да се носи во регионалната депонија во Добрашинци, тоа би бил малку поголем регион кој што би го покривала. Да. За каква студија станува збор, какви анализи се прават и кој е вашиот став по едно вакво прашање? Пред не знам колку, 7-8 месеци, може би, не знам. Ние бевме контактирани од една фирма од Босна, кој што треба да го изготви тој проект за регионалните депонии, и кој што бараа мислење од релевантните организации, еколошки и секакви други организации. Една од нив избрале ние да бидеме како Здрава Котлина, да ни кажат да го слушнат нашето мислење за идејата за отварање на регионална депонија, кој што патем да кажеме се провлекува последните 19 години регионална депонија како решение конечно за собирањето на отпадот. Да бевме ние попаметни, некој да пред 19 години да воведеше само еден предмет еднаш неделно во сите основни училишта екологија, ќе имаме до сега 19 генерации еколошки свесни луѓе, и тие луѓе ќе беа едуцирани до тој степен да јас слободно тврдам да ѓубрето и отпадот ќе беше сигурно сега во моментот барем 50% намален. Значи самата информација, самото информирање и едуцирање на населението ќе допринесе да се намали ѓубрето. Но за жал поминаа 19 години во идејата изнаоѓањето на решение кои што го ни тврдеа дека во регионалните депонии, неколку депонии на Република Македонија, кај ќе се сконцентрира ѓубрето, ќе таму ќе биде полесно за контролирање, ќе нема диви депонии, ќе нема општински депонии, ќе нема такви селски и така натаму, и дека целокупниот отпад, комунален отпад ќе се депонира во една депонија, одбрана е овде Добршинци како локација. Идејата е да се искупа една дупка, 50 на сантими глина да се набие, да се направи под нагиб, да истекува таа црната течност што ќе се формира да се истекува, отпадот од време на време да се покрива, па така да труењето, гниењето да предизвика таа течност, гасовите да излегуваат да се палат, тие се најлесно запаливи, или да се користат за, не знам, за грејење на некоја поголемо населено место како што е во Западот, и ние тука немаме ништо против. Но самите изработувачи на оваа студија, они се уште немаат проект и немаат никаква идеја, нити околу количината на отпадот, нити околу што понатаму... Кој ги ангажира? Дали станува збор за влада? Они беа ангажирани од Европската банка за обнови и развој, кој што слушнавме пред извесен период дека ќе биде и главен финансиер на таа. Веќе одлучиле да ја финансират, така да апелираме да семат, да си седнат, да најдат решение. Затоа што гледаме Добршинци што се случува, а таму отпадот само од Струмичката општина и од Василево,
се случува палење на тоа, на депонија, се случува невиден смок и смрдеа и задушување на Струмица и Струмичкиот регион. Да. Практично вие реагиравте дека не е доволно таму да биде само одложуван, туку барате да има третман и селекција на самиот бараме пред да се почне со реализација, да се дефинираат сите работи. Првото прашање наше беше дали ќе има општинска, од кај што потекнува ѓубрето, дали таму ќе има некаква селекција. Значи, самото селектирање на отпадот во сите општини ќе го намали процентот или количеството на отпад. И тоа ќе допринесе да се намалат количината. Не е планирано. Дали е планирано овде да се изгради некој капацитет за селекција или пак за некаква рециклажа на тој отпад, како што во цел свет така се планира, не е планирано. Значи, идејата е, наместо сега од Василево и од Струмичката општина, да оставиме ѓубрето, сега од Велес, од Штип, секаде ќе донесат тука и сега тоа мало ридче, сега ќе стане планина тука, тоа ѓубре, и еве граѓаните нека си замислат убаво како тоа би изгледало и како би функционирало во иднина, дали ние ќе станеме еколошка депонија. Вие ќе го следите будно процесот. Така и ние сакаме да учествуваме или да ги притискаме, ние сакаме да ги известуваме граѓаните да знаат и да реагираат соодветно. Ќе имаме избори, ќе имаме контакти со политичарите, со владата, со надлежните институции, бидејќи они знаат како функционира. Ако не ги притискаме, они нема да обрнат многу внимание. Јас гледајќи кај нас како функционираат институциите, многу касно ние реагираме, еве како случај со Евромакс, отпосле. Ќе го дадат проектот како државна тајна и ние од кој ќе дознаеме од Австралија, од Канада, ај сега ќе спасуваме. Дај сега тоа пред да почне, дај да се видиме, да дискутираат сите, да се видат позитивните примери, да видиме, да изнајдеме некоја решение, да помогнеме и ние, ние нашите капацитети си нудиме бесплатно, да видиме и да помогнеме, нека се реши ама да биде на задоволство на сите, а не така ќе се створи уште поголем проблем тука кај нас. Велес, Штип, Радовиш, можеби нема да има тоа, бидејќи нивното ѓубре ќе дојде тука. Они ќе платят 20-30 евро од кубик, не знам колку е, ќе биде, да кажем, за нас ќе е поевтино Ново село Струмица, Босилово, Василево, бидејќи немаме ние толку превоз да платиме. Но сепак ќе го трпиме отпадот како загадување и како и овде. Ова ќе биде исто така еколошка бомба за Струмичкиот регион. Предходниот пат кога зборувавте, рековте дека имате намера да поднесете меморандуми до сите општини во Струмичкиот регион, со кои што би се обврзале на некој начин општините во иднина да не се дозволува отворање на тешка индустрија на територијата на поширокиот Струмички регион. Дали веќе е во реализација ваквата намера? Само да ви известам дека од каде иде таа идеја. Значи, во тек се подготовките за конечно да се изготви, ако успее владата, да изготви една национална стратегија 2023 до 2043 година, наредните 20 години, национална стратегија за развој на државата, кај што сите учествуваме, еве ние како советници учествувавме во давањето идеи едно друго и така натаму. И ние како еколошка организација сакавме и таа е нашата цел и задача, да кажеме како советници, сакаме во општините, барем во нашиот регион, тоа прашање да се стави на дневен ред, да имат советниците увид во тоа, бидејќи они одлучуваат што ние како општина или како општини и како советници, што ние сакаме да развиваме, а што не сакаме да развиваме. И тој меморандум кој што сакаме да биде како точка на дневен ред, во кој што е објаснето што ние оствари бараме. Многу едноставно бараме советниците да се изјаснат уште сега дека во нашите општини нема да дозволиме да се појават објекти, нема да дозволиме, ние нема да ги гласаме и нема да добијат дозвола и да не бараат од нас дозвола за отварање на капацитети од класата Г1, тешка загадувачка индустрија, поготово од тие металични суровини кои што
во светот се најзагадувачката индустрија. Затоа што ние сме прво како котлина многу густо населени, имаме многу плодна почва, имаме многу добри ресурси, и вода, и шума, и воздух, сме релативно незагадени, освен депонијата што загадува. И зошто ние сега не бидеме паметни и тоа прашање да оставиме на точка како точка на дневен ред, според која ќе работат општинските институции, кога ќе доаѓат намерници кои сакаат да инвестират во нашите општини, да знаат однапред дека ние во нашата струмичка котлина не сакаме да изградиме, не сакаме капацитети од Г1 тешка загадувачка индустрија, меѓу во која што спаѓат и таквите отворени копови со преработка на тоа. Во прилогот ги приложивте ли меморандумите? Ние имаме идеја да поминеме насекаде во сите совети. Нашиот советник во Струмица веќе поднел до собранието во општина Струмица и тоа ќе се разгледува на некој најверојатно некој нареден состанок. И во останатите општини? Се уште немаме доставено таков документ. Сакаме да почнеме еден по еден, да не дојде сите воеднаш од еднаш, нели, да сакаме тоа да се донесе тоа прашање, да се свати важноста, колку е важно ние да ги зачуваме ресурсите, природните реткости и убавини, воздухот, водата, почвата, шумите, едноставно кои стварат услови за живот за идните генерации. Како приоритет да размислуваме, ќе развиеме општината, но во кој правец. Започнавте минатата година, кога ги спомнуваме шумите, една акција за пошумување во Струмичко. Да. Дали ќе имаме оваа година? Еве есен е време на садење нови садници. Пролетта имавме една мала акција, да кажеме, над Струмица тука, пошумување на 2 места. Од нашето следење на садниците, гледаме дека скоро 90-95% се фатили и ќе функционират најверојатно. И охрабрени од таа идеја, а гледајќи како, да кажеме, имат голи ридови, како има места кај што и како им треба пошумување, во соработка со локалната шумско стопанство во Струмица, кои што ни одобри околу 5000 садници, ние планираме пак во соработка со сите други, не е важно дали се еколошки организации или не, добронамерни, да кажеме, организации, невладени организации и со подршка од советниците и од самите градоначалници на општините, сакаме една заедничка акција да направиме, кој што ќе се одвива етапно Струмица, Босилово, Ново село или не е важно кој ќе биде следот. Тоа чекаме вегетацијата да биде спремна, едноставно сакаме да падне слана, да стане студено, да може во тој период да се создадат услови и ќе ги реализираме и ги повикувам граѓаните кои сакаат да земе учество. Тоа е една вака хумана акција во кој што секој ќе засаде по неколку садници, што фактички имаше една порано засадија својата иднина и повикам и младите и постарите да се обединеме по однос на едно такво прашање. Ви благодарам многу за разговорот, за темите кои што ги начнавме. Се надевам дека како информации ќе значат на граѓаните и дека ќе се размислува на овие теми, особено кога станува збор за зачувување на животната средина. Благодарам и на вас. Останува отворена поканата да зборуваме следниот период, барем за акцијата за пошумување. Се надевам дека ќе реализирате до крајот на месецот и се разбира за сите останати теми во кои што да се надеваме нема да има непријатни теми за разговор. Се надам и јас.